Почитувани, единственото нешто за кое што се согласни Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ е да не се донесе изборниот законик. Заедничко за овие три партии од опозицијата, освен блокадата на изборниот законик, е стравот од поразот на следните избори. Од таа причина, тие создаваат една какафонија во јавноста со неможноста да се донесе договор за консензус за носење на изборниот законик и на тој начин си креираат алиби за поразот на следните избори. Едните ќе речат дека не се вметнати препораките на ОПСЕ и ОДИХР, другите дека не добиле пари за рекламирање, третите пак ќе се жалат дека не се почитува волјата на граѓаните, иако губат три циклуси по ред. Ова, отприлика, ќе бидат приказните кои ќе ги раскажуваат по поразот на следните избори. Едноставно, граѓаните ја прочитаа коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ. Нив не ги интересираат реформи и закони, туку како повеќе да ѝ нанесат штета на државата со ваквиот однос. За нивна жал, Македонија повторно е признаена како лидер во реформската агенда, односно во носење на реформите, а тоа што не се носи изборниот законик е само вина на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ. Ви благодарам.